Велосипедистите се една од најранливите категории учесници во сообраќајот, кои често во сообраќајни несреќи се здобиваат со телесни повреди. Токму затоа во мај се реализира акција за нивна зголемена безбедност. А за задачите што треба да се спроведат во рамки на акцијата се дискутираше на седница на Општинскиот совет за безбедност во патниот сообраќај. Една од целите, значи, на оваа акција ќе биде, значи, подигнување на свеста кај велосипедистите, кои што се една од поранливите учесници на категорија во сообраќајот. А целта ќе ни биде, значи, со едно дефиле кое што ќе организираме во текот на наредната недела низ градските улици, да покажеме како треба правилно да се учествува во сообраќајот. На состанокот на Советот за безбедност во сообраќајот беше донесен заклучок да се изработи видеоклип што ќе се емитува на локалните медиуми. Тој треба да им укаже на велосипедистите како правилно да го управуваат ова превозно средство, како би требало да изгледа технички исправен велосипед со сите придружни елементи што треба тој да ги поседува. Освен оваа активност, во рамки на акцијата беше предложено да се реализираат и други, со кои ќе се подобри заштитата на лицата што управуваат велосипед. Еден од предлозите е да се одбележи барем на местата каде што е достапно една велосипедска патека на потегот од Стришани кон лесната индустрија. И понатаму, значи, имаме во план да се делат флаери кои што ќе бидат, нели, делени на учесниците во сообраќајот во соработка со Црвениот крст од Кочани, во кои што ќе бидат, значи, пропаганден материјал за тоа како треба да се управува со велосипедот, кои се негативните страни и така. На седницата беше констатирано дека на подрачјето на градот нема доволно соодветни површини на кои би се обележале или изградиле велосипедски патеки, а проблем претставува и тоа што дел од постојните улици веќе се зафатени со паркинг простор. Исто така, беше даден предлог да се разгледа можноста за изградба и поставување соодветна опрема за паркинг места за велосипеди на пофреквентните места во градот. Дел од предлозите во писмена форма ќе бидат доставени до надлежните служби во општинската администрација.